Досегашните министри за здравство сите до еден, од корен ја убија можноста да функционира кардиохирургијата. Стани Седни се менува како чорапи, кој како доаѓаше, ги залажуваше пациентите со механичка потпора на срце. Се уште актуелниот Илир Демири го растури тимот за срцеви трансплантации и го зададе последниот удар на здравството, предизвикувајќи обшта криза, поради немање на капацитет и зрелост за преболување на политичкиот неуспех. Силно реагираат од Националното здружение Храбро срце. Замислете, ние постојано се трудиме да дојдеме до она што за нас живо значи до трансплантација и наеднаш да видите дека некој само поради личен хир разрешил еден цел тим кој што ги води тие работи, односно кој што ги води трансплантациите. Го разрешиле лидерот, националниот лидер за срцева трансплантација, го разрешиле директорот на кардиохирургија. Практично Македонија е во македонското здравство од областа на кардиохирургијата е во колапс. Од Националното здружение Храбро срце апелираат да се сопре министерот за здравство во очајниот обид за рушење на цела гранка во здравството, само поради, како што велат, личното его. Најостро реагираме на последните случувања во Државната кардиохирургија, каде што се прави раздор. Разрешувањето, односно прекинување на договорот за соработка со лидерот за срцева трансплантација, значи уништување на една цела програма. Исто така, разрешување на директори, често разрешување на директори на Државната клиника за кардиохирургија, значи директен удар пред се на пациентите кои што чекаат како единствена шанса трансплантација за да преживеат. Наместо министерот во заминување да предизвикува кризи во здравството, подобро е да ја имплементира одлуката на влада која се донесе пред цели 6 месеци за ослободување од плаќање партиципација за здравствени услуги на лицата со вградена механичка циркулаторна потпора на срце, која никако да профункционира. Додека ние умираме, вели Олески, досега парите од државната каса се трошеа на луксузи. Од новата влада очекуваме длабоки реформи во државното здравство и конечно да се направи првата трансплантација за замена на вештачка пумпа со срце од донор, зафат кој досега во Македонија не е изведен.